Земаат кеси за ѓубре, стават ракавици и го чистат ѓубрето што го стават туристите кои се собираат на овие хималајски падини во се поголем број. Волонтери излегуваат секоја недела во близина на популярна станица за посетители, патници и параглайдеристи. Инспирацијата на групата е да ги зачува кревките планини од пластика и друг отпад. Дел од ѓубрето се гледа, а дел е зад грмушки. Кампањата започната е пред околу 3 години и зема замав. Сега се прошири на целата сојузна држава Химачал. Ни се придружија многу студенти кои доаѓаат да студираат во нашиот град од други места. Сега тие формираа слични групи низ целата држава. Вреки што ги собираат волонтерите се само дел од ѓубрето на планините. Но целта не е само да се исчисти, туку да се зголеми свеста за опасностите од пластиката. Сите ние одиме на планини за да го најдеме мирот што не го наоѓаме во градскиот живот. Но тоа треба да го направиме одговорно и тоа е пораката што сакаме да ја пренесеме. Групата исто така промовира одржливи практики меѓу локалните заедници. Неколку храмови беа убедени да престанат да користат чини што не се биоразградливи додека служат оброци во заедницата. Прво да научиме да управуваме со собственото ѓубре. Тоа е процес кој одзема време и ќе потрае, но луѓето соработуваат. Тоа е добар знак за нашите планини. Нови волонтери се приклучуваат на напорите секоја недела. Оние што ги гледаат исто така учат да фрлаат отпад помалку. Нашата цел не е само да го собираме ѓубрето, туку и да ја кренеме свеста. Забележав дека има помалку стаклени шишиња и помалку ѓубре. Меѓу учесниците има млади и стари, па дури и германска државјанка, која живее тука 2 години. Се чувствувам како да сум направила нешто корисно во мојот ден. Честопати само работите на лаптоп, но кога ќе излезете и ќе ја видите природата, сакате да направите нешто за неа. Секоја неделна акција завршува со дружење на која ги подготвуваат плановите за следната кампања и ја потврдуваат својата посветеност за заштита на планините што ги нарекуваат дом.